Кинескиот BYD, кој гради фабрика во Унгарија, започна да се соочува со првите проблеми. Не може да се најдат доволно квалификувани работници. Според плановите на компанијата, за фабриката да работи со полн капацитет треба да бидат вработени околу 10.000 луѓе, што е сериозен предизвик. Во третиот по големина унгарски град, Сегедин, каде се гради фабриката, стапката на невработеност изнесува само 1,3%. Затоа уште сега се започна со регрутирање на работници пошироко, вклучително и од Србија и Романија. Раководните кадри, пак дури и оние пониско рангираните, ќе бидат донесени од Кина и од другите азиски и европски земји кои имаат развиена автомобилска индустрија. Локалните власти веднаш реагираа со зголемување на потенцијалот на средните и високите образовни институции од техничките структури, надевајќи се дека со тоа на долгорочни основи ќе го ублажат проблемот. BYD лани во Европа има продадено околу 16.000 автомобили. Фабриката која треба да проработи во втората половина од годинава ќе има капацитет за 100.000 возила годишно. Првите модели кои ќе излегуваат од неа ќе бидат Делфин и Ато 3.